Јас сум собственик на бизнисот, го водам ресторанот. На почетокот, нормално, дека беше тешко да се прифати жена да води бизнис. Ние од самиот почеток почнавме со неголеми амбиции, како за своја душа работевме. Постигнавме, можам да речам дека малку поиќе од што очекувавме за кратко време. Сите што сакаат нешто да не одстапуваат од тоа, затоа што секој предизвик во животот е нешто непроценливо.